Почитувани гледачи, добро вечер. Ова е анализата на 24 вести, а јас сум Сеад Резвановиќ. Новиот закон за спречување на бременоста ги разбранува духовите во јавноста. Одредени граѓани и невладини организации се побунија против носењето на новиот закон со ознака дека новиот закон е рестриктивен, дека ги повредува човековите права и дека и го одзема правото на жената да изврши абортус. Од своја страна, институциите излегоа со објаснување дека новиот закон не е рестриктивен, дека е полиберален од стариот закон и дека тој само всушност технички го утврдува овој процес на прекинување на бременост. Токму ова ќе биде тема на вечерашната анализа. Наши вечерашни гости се предлагачот на законот, министерот за здравство, господинот Никола Тодоров, директорката на Скопската клиника за гинекологија, доктор Марија Хаџилега, и представници на невладините организации, Бојан Јовановски од невладината Хера и Неда Коруновска од невладината Реактор. Добро вечер, ќе почнеме со предлагачот на законот. Министре, во јавноста се дигна бура од реакции околу донесувањето на новиот закон, имаше бурни реакции во собранието денес. Кажете ми, како реагирате на овие обвинувања дека законот всушност е рестриктивен и дека ги ограничува дека го ограничува правото на избор на жената? Тоа не се точни информации. Законот не е рестриктивен. Законот е идентичен онака како што беше законот кој што и досега беше во сила преку 35-6 години. Со тоа што нормално има и определени измени кои што се повеќе во правец на тоа да се тргнат оние идеолошки премиси од стариот закон, како што беа организација на здружен труд или основна организација на здружен труд, а во останатиот дел практично одредбите се преземени од стариот закон, освен една или две одредби. Прво е одредбата за звук, односно за ехо, ултрасонографски преглед, пошто во времето кога бил носен претходниот закон не бил пракса, сега тоа е незамислив дел од рутина во која што секојдневно се работи, може докторката подобро тоа од мене да го објасни. И втората работа е задолжителното советување кое што и претходно постоеше, меѓутоа сега има после советувањето да изминат определен број на денови по кои може да се изврши абортусот. Во секој случај жената во овој закон е предвидено, и тоа е предвидено во членот 2, слободно одлучува за абортусот. Не може никој да ја го забрани или ускрати ова право по ниту еден основ. И ја лично, ако мене ме прашате, јас сум многу против забранувањето на абортусот. Мислам дека тоа носи определени посериозни консеквенции. Од овој аспект, вака гледајќи и анализирајќи ги законите на повеќе други европски земји, можам да кажам дека нашиот закон спаѓа во законите кои што се вака помеѓу по-либералните. На еден по-либерален начин го решаваа тоа прашање, иако има и екстреми во Европа, не знам, како Ирска, Полска, каде што е целосно забранет. Абортусот, гледам сега и во Литванија, веќе прошле во прво читање забранување на абортусот комплетно. Значи, забранување на абортусот, освен за медицински цели. Кај нас тоа воопшто не е случај, значи, кај нас абортусот не е забранет, слободно за тоа одлучува жената и има два да речеме системи, подсистеми. Има некои до 10-та недела гестацијска, некои до 12-та дозволуваат, ние имаме до 10-та недела, еве од 76-та година е така и практично го преземавме. Го преземавме тоа и понатаму. Сега прашањето е како се уредува правото на абортус на што го има, правото на прекинување на бременоста, жената на слободно одлучува за тоа до 10-та недела и после 10-та недела, и тоа е практично идентично уредено, освен овие две работи кои што и кажав, ултрасонографски преглед и задолжителен проток на определен период, тоа е 3 дена од моментот на советувањето до моментот на абортусот, во кој што жената треба да размисли, да донесе одлука. Одлуката што ќе донесе треба да биде нејзина, да ги има предвид сите аргументи кога ја носи таа одлука, за да и потоа, мислам, никој не може да спречи таа одлука што и да направи. Добро, представниците на невладините организации според денешниот протест кој го држаа пред собранието очигледно не мислат така. Коруновска, вие?
Да, ние не се согласуваме дека сегашниот закон е либерален и во суштина се носи само да се прочисти од тие некои идеолошки термини, како што ги спомна министерот. Тие термини се уште и преовладуваат во некои одредби, па има брачен другар наместо брачен партнер. Не сакам да кажам конзистентно. Според нас интенцијата на законодавецот не можеме да ја сватиме, бидејќи не беше донесен законот во еден консултативен процес. Тоа е нашата прва забелешка. Ова е суштински значаен закон кој што уредува особено значено право на жената и сметаме дека треба да биде донесен прво во консултативен процес внатре во владината постапка, а понатаму и во собрание. Значи, кои се тие одредби во законот кои според вас го ограничуваат правото на жената? Значи, најзагрижувачки за нас се дополнителните процедури кои што се воведуваат за правото на абортус до 10-та гестацијска недела. Значи, тоа е писменото барање, кое што порано не постоеше. Понатаму, значи, утра сликите, советувањето, можните предности на бременоста, можните ризици спрема жената. Значи, не е јасно кој ќе ги утврдува, колку се, да речам, стручни докторите да даваат совети за тоа кои се предностите на бременоста, бидејќи бременост има за жената специфична ситуација и мислам дека законодавецот не треба да ги подценува жените кои што се решиле на абортус и да се сваќа дека тие таа одлука ја донеле така лесно како не знам што да облеча дента или што да јадат. Значи таа е многу интимна и тешка одлука за секоја жена и мислам дека дополнителни не советувања, ние сме за советување, меѓутоа советувања во случај прво да бидат факултативни, значи да не бидат задолжителни за жената и второ да постојат такви советувања и за особено за случаи кои што се поспецифични ќе ги набрам. Меѓутоа да не завлагам во други одредби. Значи клучно е тоа што жената треба значи да понесе барање, да помине низ овие процеси на советување кои што не знаеме како ќе се закажуваат, колку долго ќе траат, колку ќе одоговлекуваат постапката, бидејќи сме ние во тесен период од 10 недели. Немаме 12 недели, значи жената дознала за својата бременост во 7-8 недела, можеби подоцна и нема многу време да се советува да чека 3 дена, па се утврдува казна и доколку гинекологот не испрати известување до брачниот другар на жената, дури и за до 10 недели гестатичка недела бременост. Значи, бидејќи е предвидена 3000 евра казна, јас не знам како ќе ги известуваат докторите. Значи, таа процедура може да се одоговлечи. Поентата дека прво се ставаат бариери за жената, се одоговлекува процедурата, тоа до сега не беше во постапка. Во денешен ден, ако сакате вие да абортирате, ако сте ја добнале таа одлука и ако се наоѓате во тие 10 гестатички недели, одите во болница и нели го извршувате таа медицинска интервенција. Така да, добро, еве доктор Хаџалига е директорка на клиниката и вие денес излеговте со прес и зборувавте токму и за овие работи. Така, значи еве не само како директор, туку и како гинеколог кој што работи со години на таа клиника и кој што секојдневно работи во оваа проблематика. Значи би можела овде да ја негирам Неда. Значи ова не е нешто ново. Ова е вообичаена пракса со години. Значи, еве, јас сум на клиника 15 на години, значи не 15 на години, од 70-тите години па наваму е оваа пракса. Значи, нема никаква новина во новиот закон. Значи, можеме ли конкретно Значи, конкретно, ако во 70-тите години немало ултразвучен апарат, значи немало можност на тој начин да се утврди бременоста, но медицината оди напред. Значи, сега секој еден гинеколог ја детерминира постоењето на бременоста секако се извршување на ултразвучен преглед. Така да секоја една жена која што се одлучила да направи прекин на бременоста, која ќе дојди кај нас на клиника или која ќе оди еве кај нејзиниот матичен гинеколог или во било која друга установа, значи која што извршува ваква дејност, значи прво нешто што ќе се направи е да се направи ултразвучен преглед. Значи тоа е нешто не е нешто невообичаено, тоа е секојдневна пракса. Значи не го гледам како ограничување, Значи не гледам никакво ограничување затоа што тоа е плюс за сигурноста на здравјето на жената во 21 век на таква современа технологија, на такви современи ултразвучни апарати со кои што точно може да се детерминира. Значи прво ќе утврдиме дали навистина бременоста се наоѓа во матката или евентуално можеби се работи за вонматерична бременост. Дали се работи за жив плод или можеби се работи за бременост, значи неуспешна бременост. Тоа се многу битни фактори пред да се одлучи како понатаму.
Значи како да се оди на абортус. Што е со дополнителните процедури, кои ги спомна Короновска? Дополнителни процедури исто така, значи можам слободно да кажам дека нема ништо ново. Значи тоа исто така беше вообичаена процедура во нашата секојдневна работа. Значи секоја една трудница доаѓа во амбуланта, се прави ултразвучен преглед. Целта е меѓу другото да се утврди дали постои бременост, колкава е значи староста на бременоста во гестацијски недели, дали тој плод има срцева акција или не, дали има дополнителни туморозни формации во матката кои што би можеле да ни бидат пречка во извршување на интервенцијата, односно да ни бидат смер на што да се насочиме во текот на извршување на оваа интервенција. И после сите овие процедури, пациентката оди во советувалиште кое што го сочинуваат на нашата клиника социјален работник, психолог. Значи тоа советување постоело години наназад. Значи не е ништо ново, било изрегулирано и со претходниот закон. Децени. И во кое што значи советувалиште и претходно и гинекологот исто така, значи не само психологот и социјалниот работник укажуваат на ризиците од оваа интервенција, затоа што можам да кажам дека оваа интервенција не е така едноставна интервенција, туку носи многу сериозни последици по здравието на жената. Да, Јовановски, вие исто така кажавте денес дека мислите дека овие дополнителни процедури ќе го усложнат целиот процес и кажавте дека се плашите дека тоа ќе делува така што некои од жените кои сакаат да направат абортус едноставно ќе се откажат од процедурата. Па добро, да, јас Тоа е една од опасности. Јас можеби најпрвен да искоментирам она што последно кажа докторката Хаджи Лега во однос на ризиците околу самата процедура околу абортусот. Мислам, ние ако се водиме по оние интернационални стандарди и оние протоколи кои што ги препишува Светската здравствена организација, ќе видите дека првата дефиниција на Светска здравствена организација дека абортусот е најбезбедна медицинска интервенција доколку тој се изведува во соодветни здравствени услови од соодветно обучен кадар. Тоа значи дека самите ризици во однос на извршување на самата постапка и можните последици се сведени на минимум во држава како што е Македонија, каде што во однос на абортусот се обезбедени сите услови истиот да може да се изведе безбедно. Она што е можеби за мене прашање во однос на самиот закон е тоа што тука тој вели дека има за цел првенствено да изврши усогласување на правната терминологија со постоечкиот здравствен систем, самите здравствени реформи кои што во меѓувреме се случија, меѓутоа и во однос на актуелните методи, најнови во однос на прекинот на бременоста, меѓутоа тука не се повикува врз основа на кои тоа актуелни методи е направена ревизија во однос на овој закон, значи дали се користеле препораките на Светска здравствена организација, дали се користеле препораките на Royal College of Obstetrician and на акушери и на гинеколози, дали се користеле други интернационални стандарди во однос на тоа на кој начин е направено усогласување во однос на актуелните методи. Ако идеме во однос на согласување на актуелните методи, поминати се 40 години и во овие 40 години, ако законот не представува ништо ново, односно пресликување од 72 во тој случај и те какви промени треба да претрпе. Првата промена која треба да ја претрпе веројатно да се зголеми гестацијската недела. Добро, што е најспорно според вас во овој предлог? Најспорното во овој закон веројатно е оној така наречен reflection period, односно време на чекање од 3 дена по советувањето кој што жената треба дополнително да го помине пред да се изврши интервенцијата. Односно тој период од 3 дена се дава практично за жената до размисли дали она навистина донела вистинска одлука во однос на тоа дали да ја прекине бременоста или да ја задржи. Зошто се спорни тие 3 дена? Затоа што дека не постои никаква рационалност и аргументираност. Значи, сите препораки, па дури од Светска здравствена организација кажува дека нема потреба од никакво време на чекање. Времето на чекање само дополнително ја зголемува гестацијската недела и со тоа можните компликации од изведувањето на абортусот се зголемуваат. Значи, сакам да кажам дека оваа одредба нема навистина никаква аргументираност и наука базирана и медицина базирана на Не сте сакал да одговорам на ова? Да. Ова е комплетно погрешно. И навистина ми е жал, долги години се занимавате во област работите, дури сте учествувале во овакви студии, имате подпишано како хера документи кои што се дел од IPPF. И таму може да забележите многу различна ситуација овој. Еве, на пример, Холандија. За каква земја сметате во овој поглед на абортирање? За либерална или за конзервативна? За либерална. За либерална. Во Холандија знаете ли колку е времето на чекање?
помеѓу Може после да е 5 дена, советувањето. Може да е 5 Не, дена. може Ама точно е ама 5 Дали дена. знаете до кога е слободен Данска. избор? Данска. Дали знаете до кога е слободен избор? Данска. До 18-та. Добро. Данска. Не е исто. Данска. До колку е? Па сигурно Значи, 6 или 7. 14. Добро. Ние го зимам, значи Значи, вие велите дека не постои време на чекање, нема никаква рационалност во тоа. Ако нема рационалност, зашто го предвидела Холандија? Зашто го предвидела Германија? Во Германија е 3 дена. Во Данска е 14 дена. Во други земји е 5 дена, 7 дена, различни денови. Ние имаме со германците не еден, него најкраток период по советувањето до абортусот. Така да ве молам, значи направите една анализа, ќе видите дека во различни земји, во поголем дел од земјите во Европа, постои овој период. Некаде е до 16-та недела слободно, некаде е до 12-та, некаде е до 10-та. Има и други екстреми. Некаде воопшто нема слободно. Добро, Ирска, Исланд, Израел, Полска, еве сега гледам Литванија, значи има и такви екстреми. Кај што велат нема по избор, како се вика, побарање. Значи има само ако има медицински определени индикации. Така да, советување, многу е битно ова за тоа сакам да јавноста прашам се каже. зашто е, да. Ја можам да не знам, Зашто се тие 3 дена? Тие 3 дена се по советувањето предвидени кај нас 3, во Холандија 5, која што е многу либерална, во Данска 14, која исто така многу либерална, за да размисли жената, да донесе здраворазумска одлука, да одлучи она лично дали ќе абортира или не. Никој не може. И никој не може, во некој земји може и да го ограничи ова право. Кај нас во Македонија со основен закон, никој не може да го ограничи ова право на жената. Жената доаѓа, иде на делот на советување. Денеска разговарав ја со повеќе психолози кои што имаат повеќе децениско искуство во советувањето. Они ми велат вака, кога некоја жена ќе реши да абортира 100%, шансите да се премисли се скоро никакви. И не се ни обидуваме да ја премислиме. Меѓутоа, се извинувам, дозволете ми да довршам. Меѓутоа, кај таа жена советувањето помага за периодот после абортусот. Значи, има и друг аспект. А кај жени кои што се колебаат, многу често се случува да одлучи да го задржи детето, односно да не абортира. Сега, психологот вика, ние сме најсрекни кога ќе одлучи да го задржи детето. Се одлучила жената. Затоа што јасна им е ситуацијата и на нив. Гледа, жената одлучила, донела одлука. Има различни ситуации, лични, семејни, не знам, материјални, стамбени, сите тие се предвидени во овој закон. Може поради било која да овие причини да одлучи да абортира жената. Одлучила да абортира. Не можеш да ја премислиш. И 3 дена да стаиш, и 5 дена, и 17 и повеќе денови да стаиш. Меѓутоа, има и период кој што доаѓа после абортусот. За тоа треба и тука да се усмери. Има потреба и од тоа. Значи не е безразлезна ова работа која е предвидена. Затоа е предвидена во Македонија уште 76 година и затоа е предвидена скоро во сите системи советувањето. Не е ова нешто што е измислено во Македонија, сега ние единствено во Македонија тоа го правиме. Во Германија советување 3 дена абортус. Холандија советување 5 дена абортус. Данска советување 14 дена абортус. Таму е 12-та гестацијска недела во Данска. Мислам дека предлагачот на законот добро ги утврди тие моменти, меѓутоа не се рефлектирани во законот. Значи, јас сакам пластично да направам која е разликата претходно и сега. Значи, претходно вие одите и сте детерминирана дека сакате да имате медицинска интервенција прекин на бременност. Вие утврдуваат дека сте бремени, еве сега ќе прифатиме со современи методи, не е тоа спорно. И порано, значи или сега, ви даваат опција дали сакате да ве советуваат. Жената што е решена, сега има можност да каже не сакам да ме советувате и веднаш може да и се закаже интервенцијата, нема одлагање и интервенцијата е спроведена. Со новиот сега закон. Е така во Македонија? Сега е така. Не е точно. Не е точно. Не е задолжително. Еве директорката е тука. Секојдневно јас работам на тоа. Извинувам, не сакам вака да Еве ќе го прочитаме членот од законот. Како гинеколог го примеруваат 15 години. Клиника. Секаде. Значи не е ништо Да, ново. сега советувањето Значи задолжително. вака, Добро, ако И може да претходно докажам беше сега ќе задолжително. Да, тоа, мислам за Сега, денеска е задолжително. Пишуваше документ во кој дека сме укажале на ризици во одможната интервенција, да, дека е Второ, свесна на вие велите вака. не советување за предностите, друг тип на Вие советување велите за да вака. се расколеба. Не, овде Дек грешите се за детерминирала, таму се за определила Мислам, да абортира. никаква новина не е тоа. Не Дали знам. ги знаат Донела последиците? одлука. Свесни сте?
Сите сте свесни? Сите ли се свесни? Сите ли ги знаат последиците? Сега Не, зборуваме не, која е разликата. не абортираат Која е само разликата? добро едуцирани жени. Добро, може ли Може ние да отиде да донесе таква одлука некоја Тоа е жена која што вториот има мој помалку аргумент. информации. Може би треба да и се Да, дадат информации. Што може да се случи, Ако кои може се да се предностите, сослушаме. кои се слабостите. Да. Ако може само да се не сослушаме. доаѓаат да абортираат само високо образувани лица кои што ги знаат предностите и слабостите, па можеби нема потреба да биде советувано, не знам. Има. И докторите да Добро. абортира, ги знае предностите, учел Кој е- за тоа, па мора да пројде ни советување. Кој е вториот аргумент? Ако може да ја докажам процедурата, значи советувањето не е задолжително. Сега станува задолжително за сите и до 10-та. Не е точно ова што неделна. го говорите, Добро, сведок е еве директорот. сега ќе го прочитаме членот да Добро, довршам. еве, Понатаму, ќе видиме. значи ние имаме период од 3 дена во кој што во меѓувреме гинекологот треба да успее да го извести брачниот другар дека жената е бремена и дека се решила да Прочитете го тој член. Еве го членот. Прочитете го Глоба тој во член. износ од 2000 до 3500 евра во динарска претивредност ќе се изрече за прекршок на здравствен работник ако под 1 не ја информира бремената жена и нејзиниот брачен другар пред прекинувањето на бременоста согласно член 6. Член 6 го утврдува, значи прекинот на бременоста до 10-та недела. Значи, ќе го извести и брачниот другар, и тука не знаеме како ќе се закажува, затоа што жената може отишла сама, да речеме, и Што дали е во различно тие тоа од 3 стариот дена, закон? дали во Што е тие различно 3 од дена, законот што сега е на сила, од денеска што е на сила? значи, Дали е различно нешто? да, Не е брачниот другар не беше известуван задолжително до 10-та гестацијска недела. Значи сегашниот закон предвидува значи можно повикување, известување за прекинот по 10-та гестацијска недела. Сега, значи во тие 3 дена, жената не одлучува самостојно. Таа одлучува со својот брачен другар и прашање како ќе се имплементира на разделени и така натаму. Значи не Сакам навлегувам. само да појасниме што вели да го извести брачниот другар Да. или да добие согласност од брачниот Да другар. го извести брачниот другар. Кој одлучува? Тоа го викам. Кој одлучува за абортусот? Кој одлучува во крајна линија? Да. Согласност повторно треба да даде Согласност жената. или известување? Значи Согласност. овој го известува, а согласност жената самостојно одлучува. Никој не може да се меша. Така е до сега, така ќе биде и доколку се донесе овој закон. Денеска е вака, како што го чита. Вака е денеска. Потполно исто. Во законот се предвидени доста големи казни за тоа доколку клиниката или лекарот не го известни брачниот другар, значи Не, најголемите казни се предвидени за извршување на интервенции вон болнички. Добро, видовме и Јовановски, имавме зашто беше затворската казна предвидена? Затворската казна исто така се предвидува од 6 месеци до 3 години Да. за лекари кои што ќе извршат прекинување на бременост спротивно на одредбите на овој закон, што значи дека дури и во случај да се дури за процедури кои што не се живото заканувачки, на пример известување на партнер, водење на евиденција, исто така постои можност за казна. Зашто е Тоа е таа кривична одредба таа кривична одредба е Така може да се се однесува на таа кривична одредба се однесува на прекинување на бременост во вонболнички установи, значи во установи кои што не се во болница, не знам, во некој си стан, кај што има импровизирана или ординација некоја така. зборуваме за најтешката казна затвор. Да. Или ако е спротивно, на пример, на одредбите, не знам, на овој закон во делот на тоа дека, не знам, изврши како се вели прекинување на бременоста, не знам, во 18-та недела. Така, за тоа треба да пројде второстепена комисија, да има индикации, да има процедури, некој така, значи или во 24-та недела. Значи доколку лекар ја но- направи процедурата, тогаш Тоа е противправно вршење на абортус. Тоа кривично дело постои сега. Во овој момент Ако може само за советувањето, Да. член 12 како стои. Во постапката по барање за прекинување на бременост, комисијата ќе предупреди бремената жена, односно подносителот на барање, за штетноста од прекинување на бременоста по низино здравје и ќе ја запознае со можностите и методите за спречување на насеканата бременост, како и со постојните советувалишта во здравствените и други организации на Сдружениот труд, од кои може да побара совет заради спречување на несаканата бременост. Значи да разјасниме, советувањето не е задолжително до 10-та недела во моментот. Сега се става да биде задолжително и таа е клучна разлика која што ја отежнува. Таа и ние сега викаме советување мора да постои. Ние со години како женски организации бараме отварање на советувалишта и во други постапки, на пример, ние се уште немаме кризен центар за жртви од силување. Ние советувалишта бараме. Не задолжително кога жената решила
и не сака да се советува за прекин на бременоста до 10-та гестацијска недела. Во таа насока законот е рестриктивен и чекор наназад во однос на постојната законска регулатива и не сакам да има околу ова дилеми. Холандија, Данска, еднакво рестриктивно. Ова право, Кај што е либерално. Ова право Во Ирска, например, тотално забрана. Јас се согласувам. Ова право е ставено државите членки да го регулираат самостојно, бидејќи се однесува на културниот, традиционалниот и секаквата традиција која што има во земјата. И самиот министар кажа дека он е за слободно и тоа е изричито регулирано во член 2 на нашиот закон дека прекинувањето на бременоста е посебна медицинска интервенција за која слободно одлучува бремената жена. Мислам дека за тоа немаме недоразбирање, ниту не усогласување. Ние како женски организации и организации кои што се борат за сексуални и репродуктивни права на жените. Знаете како би сакале во идеални ситуации посебната медицинска интервенција, бидејќи се работи за медицинска интервенција, воопшто да не биде регулирана со закон. Тоа би било либерално. Како на пример Канада, може да збори и колегата. Значи таму тоа е медицинска интервенција. Која друга медицинска интервенција во Македонија е регулирана за посебен закон? Ме разбирате? Значи сакаме да има како да кажам медикаментозен абортус, сакаме да има на фонд, значи обезбедени контрацептивни средства. Значи тоа се правата кои што нас ни се потребни. Океј. Значи сега збориме за две различни работи. За две различни работи збориме за ултралиберален концепт некој. Па да не ги мешам Значи, Ирска и тоа, за тоа не е нас. Да. Ја не зборам за Ирска. Ирска е ултраконзервативен. Вие ја спомнавте за тоа. А они зборат за ја не зборам. Ја кажувам има таква и ја тоа не го сакам. Ја не го сакам тоа. Ја сакам некоја вака нормална средина кај што во најголем дел од земјите се. Меѓутоа ова е ултралиберален став. Некој го почитувам, има такви организации ултралиберални, анархистички. Разбирате, не тоа е став. Добро, тоа е тоа не знам. легитимно право. Легитимно право е. Не ви го спорам ова. Сега веќе знам што е поентата. Ова е ултралиберален став. Не сакаме ние, не дојдовме за тоа да зборуваме. Сакам да кажам дали е законот полиберален од претходниот или не. Абортус, например, Германија, ако земеме. Во Германија 74 или 75% од абортусите се вршат со вакуум, а 11% се вршат со киретажа, а 15% се вршат медикаментозно. 15%. Што е разликата се со ова медикаментозна вршење на абортусот? Тоа не значи дека самостојно дома може пациентка да си го купи од аптека, да испие терапијата и на тој начин практично да терминира бременоста. Не. Во Германија вика има 3 начини на прекинување на бременоста. Доаѓа до советување, 3 дена проаѓаат, се закажува абортусот и вика може да биде со киретажа, може да биде со вакуум, ли се вика, може да сгреши, вакуум аспирација и третата варијанта е медикаментозно терминирање на бременоста. И се определува кој е методот на ЕСА. Меѓутоа, гледам сега тука да имаме ултралиберален став и не може да се согласиме. Како што на пример јас не се согласувам, не, ова е многу битно. Како што ја на пример не согласувам да имаме ултраконзервативен став и како Ирска, како Полска, земји членки не ви кажу. Како Литванија сега што почна процедура више прво читање да има тотална забрана на абортус. Ја тоа викам тоа е ултра. Тоа е на нашиот устав, нема дали се согласуваме или не. Не е така. Тоа е ултраконзервативен пристап. И ова вие што го зборите може да е спротивно на многу правни. Министре, да се вратиме сега. Ова е ултралиберализам. Да се вратиме во пракса. Еве директорке, конкретно зборувавме цело време за советувањата. Значи ја споревме разликата од сегашниот, од актуелниот до новиот закон. Значи како ќе изгледа тоа во пракса во новиот закон? Еве, бидејќи луѓето, мислам дека тоа најмногу ги интересира кога жена која сака да абортира, која ќе дојде на клиника, како ќе трае тој процес на советување, значи колку време ќе одземе, која ќе биде процедурата, каде ќе треба да се обрати? Како што било досега, така ќе биде и во иднина. Значи никоја промена нема. Значи доаѓа трудница решена дека ќе прекини бременоста, се во амбулантава каде што се прават ултразвучни прегледи, со ултразвучниот преглед пациентката и со советот од гинеколог оди во советувалиштето од социјален работник и психолог. Значи каде што и се објаснуваат, значи повторно. Па некаде околу 10 минути. Еве кратко, значи објаснување на ризици во интервенцијата. Значи тоа е еднодневно советување. Значи не е интервенција без ризик. Може да има 1% компликација кај една жена, меѓутоа за таа една жена тоа е 100%. Значи жена од абортус може да изгуби и матка. Значи може да има далекосежни последици, неможност за имање на потомство, доколку станува збор за жена која што не раѓала претходно.
Значи, тоа е една од компликациите. Друга од компликациите е можност за слепување на зидовите на матката, тоа е така наречениот Шерман синдром, со кое што повторно неможност во иднина да забремени. Значи, не се тоа така несериозни последици. Сите тие последици и се укажуваат на жената која што се одлучила да го направи абортус. И не само тоа, во овој момент, да се надоврзам, во овој момент, кога се прави абортусот, од клиниката и даваат формулар на жената, во кој што стојат сите, не знам дали го носите формуларот, во кој што стојат сите овие, благодарам. Еве го. То не само согласно, значи согласно за интервенција, киретажа или абортус. И сега информираност на пациентката во тек на интервенција, како се врши интервенцијата и вика што може да се кои може да бидат последиците и после има име и презиме на пациентката задолжително лично го пополнува, матичен број на пациентката и својрачен потпис на пациентката. Без ова доктор на клиника нема да влезе да ви изврши абортус. Значи, затоа што и докторот се штити и сами од себе. Утре некој ќе рече јас не побарав да ми извршите абортус. Вие само иницијативно тоа го направивте. Не, мора да има потпис. Ова е денеска. Ова не е новиот закон. Ова е актуелниот закон. Спорно е. Сега ќе ви кажам зашто. Спорно е. Ова е спорно затоа што ако ова ние све сега го ставиме во законот, тоа ќе биде уште поголема галама. Знаете зашто е спорно? Затоа што најголем број од луѓето протестираат сега за нешто или се бунтуваат за нешто, а воопшто не знаат како е сега во овој момент. Уште една работа. Дали знаете во овој момент? Во овој момент, во членот 8 во законот, во овој момент. Законот е на сила. Во овој момент. Вика вака: пред прекинување на бременоста, лекарот ќе ја предупреди бремената жена и нејзиниот брачен другар на можните штетни последици од прекинувањето на бременоста по здравјето и животот на жената и ќе ги запознае со можностите и методите за спречување на сакана бременост до 10-та недела. Во овој момент е така. Сега е можни штетни последици, а сега ве зборуваме за ризици во новиот закон. Тоа значи дека голема разлика затоа што се можни последици, а дека секако ризици. Има голема разлика, особено во однос на последиците. Значи во однос на последиците кон абортус. Значи во однос на последиците. Етимологија на зборот разбереме можни последици или ризици кои се. Што е разликата? Ајде да земеме етимолошки да анализираме. Можна последица, ризик. Значи јас сакам да спорам во делот на последиците. Значи јас морам да дадам мислење во однос на овој дел. Значи, кои стандарди се користат интернационални во однос на последиците во однос на абортусот? Јас сакам да знам, чисто ме интересира во состојба на кои тоа актуелни методи, препораки се користело за да Министерството за здравство достави еден ваков закон. Која е таа медицина базирана на докази и соодветни препораки кои што постојат од одредени интернационални медицински организации. Дали има 3-4 земји во свет кои што на идентичен начин го решаваат тоа прашање? Па не, ама еве јас ќе ви кажам. Ама не, јас ќе ви кажам дека професионалното зложение на гинеколози и обстетичари исто така добив информација дека не било консултирано во однос на овој процес. Кој е најрелевантен фактор во државата? Во однос на донесување на еден ваков закон. Зошто ни не се консултира? Многу често се вие забелешки, значи со донесувањето на разни закони, не само во здравството, дека само многу често не е консултирано. Сдруженијето на гинеколози и обстетичари веќе неколку месеци има доставено кон вас исто така протокол, клиничко упатство за безбедно прекинување на бременост. Да, меѓутоа не е за сепак е медикаментозно. начинот на извршување на абортус. Ова не е Ако може да се вратиме на разликите. Значи и до сега имаше согласност, и има согласност и од сега и тоа не е спорно. И до сега докторот можеше да укаже и требаше да укаже, нели, на ризиците од интервенцијата, последиците, значи текот да ги информира. Тоа не е спорно. Спорно е советувањето кое што не го прави докторот, кое што не беше задолжително, а сега е задолжително и за нас уште поспорно е писменото барање, кое што форма ќе преопише министрот. Ние не знаеме во тоа формално писмено барање, кое што до сега не постоеше, какви информации ќе се бараат од жената и дали тоа ќе задира во нејзиниот приватен и семеен живот. За мотивите, за така натаму. Значи ние додека тоа не го видиме, не можеме да знаеме дали барањето ќе представува практично кршење на слободите на жената слободно да одлучува, бидејќи таа не е должна да се објаснува пред било кој за низините мотиви зошто се решила на таква
ситуација. Значи тоа е исто така новина. И уште еднашка се зборуваше, се дебатираше дека секаде е различно и тоа е точно и треба да биде различно, бидејќи е комплексна ситуација. Законодавецот треба да има во предвид достапноста на здравствените установи и ситуацијата во која што се наоѓаат жените, особено во руралните средини, и дали законот со тоа што треба писмено барање, што тоа што треба да се оди еднаш на советување, да се враќа, да се чека 3 дена па пак да се враќа, дали не ги става во понеповолна позиција жените кои што немаат пристап до здравствена установа, бидејќи во Германија и во Данска верувам дека тој дел жените се еднакви и полесно им е тоа чекање, бидејќи не повлекува дополнително материјални трошоци кои што се за нив значајни. Ова е еден формулар кој што денеска е на сила. Значи законот уште не е донесен, дебатираме по него. Молба се доставува до клиниката за гинекологија и акушерство Скопје, до првостепена комисија за прекин. Молба од таа и таа жена со стан на улица таму и таму. Точно. Првостепена. Величина на бременност. Упатува молба до првостепена комисија да ми одобри прекин на бременоста поради следните причини. И вика, непланирана бременност, има планирано број на деца, лоши социоекономски така натаму. Молите. Одлука членови се одобрува, не се одобрува. Ова денеска функционира. Ова е денеска на сила. Дали е ова што денеска функционира и го има во истиот закон некој обременување. Сега, што е разликата? Во постојниот закон од 76 година вика вака. Жената задолжително, значи, до 10-та недела ќе се обрне до здравствената, до организацијата на здружен труд. Ќе се обрне. Тоа е веројатно некој така термин што го користеле во тоа време, тој што го пишал законот, може терминологија потекнува од некаде и така го користел тој термин и останал тој термин во законот. Ќе се обрне до здравствената установа. Значи ќе се обрати. Ќе се обрати, ќе поднесе барање. А потоа вика доколку барањето што го поднела, значи прво го користи терминот обрне законот, а после доколку барањето го дефинира више. И ние што направивме сега? Не го искористивме терминот обрне. Го искористивме поднесе писмено барање наместо обрне. Тоа е разликата. Терминолошки е. Сега тука е дали треба да се поднесе до здравствената установа, така е сега, до здравствената установа се поднесе, молбата е до здравствената установа, или можеби треба да се поднесе до некој друг, имаат страв, посебно во помали места, ви кажувам, тоа е вака еден, дека ако се поднесува молба, сите ќе збореле за тоа и тоа е страв на некои жени со кои што денеска вака разговаравме во парламентот. И тоа било проблем. Сега тука, не знам, треба да размислиме до кој, нема интенцијата да биде, не знам, молба писмено или нешто, како се вика, и образец ќе го пропишува пред првостепената на до 10 недели кога е по барање на жената. Ама мора жената да се обрати, мора да достави писмена документација, мора да има ултрасонографски преглед, мора да има доказ дека жената е бремена. Разбирате, мора да има писмена документација, таа останува трајно се чува во здравствената установа, се води дневник за тоа не е сега. Тоа се информации од личен карактер и нивната злоупотреба представува кривично дело и тоа е утврдено во Законот за заштита на права на пациенти и ние тука се повикуваме на тој закон. Значи, ако било кој изнесе информации за здравствена состојба, па макар тоа било и предвремена или за интервенции кои што се изведени, па тоа и терминирање на прекинување на бременост, тоа што тој прави вака сериозно дело, затоа што изнел податоци за некој кој што нешто направи. Тоа не се случува, ако е така, ја треба сега да не можам да идам на доктор во државата. Така секогаш некој ќе каже нешто. Тоа е востановено кај нас и не гледам дека тоа ќе биде вака предмет на не знам, некаква се јавна елаборација. Бидејќи гледам дека него начнавме едно од прашањата кои многу се врти во јавноста, а тоа е дека нема да биде дозволен повеќе од еден абортус годишно. Тоа е одредба која што е во овој момент актуелна. Значи, тоа е истата одредба, потпуно која што и денеска важи. Пред да се донесе законот, вика вака: не може да се изврши абортус доколку во тековната година е извршен веќе еден абортус. Сега, тука има некои медицински индикации, они претежно советуваат доколку после абортус или после породување во наредни 6 месеци да нема повторно забременување и така натаму. Меѓутоа, тоа е идентично. Зошто е ставена таа одредба од медицински причини или? Не можам да кажам сега од медицински причини дека е до една година, не можам да кажам дека ќе изложам. Не сакам да бидам. Не сакам да бидам медицински причини или од таа е идентична одредба со она одредба што денеска функционира. Меѓутоа, што е битно? Ја задржавме. Значи ги задржавме сите одредби, освен оваа дека и мажот се известува до 10-та недела, таа ја изфрливме. Таа ја нема во новиот закон. Ама ја има во казнените одредби. Таа ја нема и тоа се однесува за кога при првостепената комисија ќе биде повикан мажот. За член 6. Значи
Не вака. се согласам. Добро са. Не Па може да се членот согласиме. Вие имате 34 ултралиберални изречен. станови. Немам Ја немам ултралиберални. конзервативни. Јас сум реален. Ја викам Немаме имаме ние либерален ултралиберални. закон. Вие барате да имаме ултралиберален закон, кој Нашиот кога сака закон да беше се либерален. Вие не беше тврдите дека е истие. полиберален сега. Исти, полиберален, затоа што Не мажот може да е мажот не треба полиберален. да биде известен. Не може да е Ако полиберален. исте како претходно, ако сакаме да го ставиме во иста форма како што беше претходно, тогаш дај само да ја изчистиме правната смета терминологија. советувањето, луѓе? Да ја Зашто изчистиме не само Не правната сметаме дека не терминологија. треба да биде задолжително. Само Сами да рековте- изчистиме правната Сами терминологија. рековте Свесни дека сите- жената која што е решена нема Овој шанси да закон- биде Да, овој ама закон советувањето има што не е вие само работите за на за просветување, абортусот. ве, или вие стално работите како Има- невладини организации Не, за просветување советувањето на е само жените. за абортусот. Така да мислам Докторот, дека тој медицинските идеална ще ги шанса кажува. за дополнително едуцирање. Еве, нели Зборувате невладините, за- еве вие како зборувате за организација советувањето? стално работите на едукација. Јас само спорам. Така да Ако не предходниот предлог закон има 27. Вие барате да нема советување, тоа е вака за А мене работите трагично. Долго уствари време секогаш работите да во има тоа. Советувањето е советување. клучно. Во све. Во све е клучно советувањето. Меѓутоа, Да му ги како кажете, социјално- да му ги кажете луѓето на жените да ги кажете информациите. Зашто тргате од премисата дека сите жени ги знаат сите информации? Немојте да тргате од таа премиса, ве молам. Не е тоа реалноста ниту во Македонија, ниту во Германија. За кои информации? Какви За- информации за- ги за кажувате информации- на советувањето? Какви За информации ќе информации доби? кои што се поврзани со бременоста, со нејзината состојба, треба да се објасни што е 10 минути е Како советувањето, многу зашто важни може да смета информации ќе добие. советување од Значи, психолог. нека секој човек Некој за учел било за кој тоа. проблем, значи има корист од било каков совет. Секој совет е добре дојден посебно во една таква ситуација. Ја Секој јавно- може да донесе јавно избрзана кажав, ја одлука, немам па лично вие никаква сигурно алузија сте се нашли или некој не во го состојба поврзувам. да донесете избрзана одлука. Да, не го поврзувам овој закон со никаква демографска политика, тоа Тоа е сака темпа не сакам да го. Тоа сака да ве праша министер. Не, воопшто. Токму тоа сака да ве праша. Ограничување на правото на Воопшто жени. нема ограничување на правото на жената, ме молам. Јас затоа го поставив Сега, прашањето. Ограничување на правото на жената има и во Холандија, Дали ако така тогаш- гледате. дали тогаш Они може барат по ултралиберален предходниот систем, предлог што ќе закон? може кој кога сака да се абортира, со тоа што ќе си купи пилула од аптека. Тоа не е добар систем по мене. Ја не сакам ниту еден екстрем, ниту екстремот на Ирска, ниту екстремот кога Министре, кој кога сака ќе си Значи, ќе си денеска абортира. во собранието можевме да видиме дека и една од сега ова е малку и политичко прашање, но тоа е реалноста дека и партијата Дом се у принцип, спротивстави на цело прашање е законот. политичко прашање. Тоа Добро, е конкретно поентата. зборуваме за Тоа е во собранието Тоа е и поентата. партијата Дом која е коалицијски партнер на се спротивстави на донесувањето на закон. Да. Не мислите дека тоа е спорно? Значи нема Нивни нема став, согласена. Ја не сум во органите на управување во Дом, ја не одлучувам за нив, они си имаат органи на управување, партија си имаат право да имаат став. Искрено мислам дека ставот кој што беше изнесен беше став кој што беше недоволно аргументиран и мислам дека и без да доволно се прочита законот, особено без да се спореди со постојниот закон. Тоа го видовме денески на пресконференцијата на Дом кога ги прашуваат, добро, а знаете ли дека таа одредба за една година и сега постои? Не. Значи, не се свесни дека таа одредба и сега постои, ја критикуваат, викаат сега се не знам како беше тоа, се зацрнува или не знам што се прави, а ништо ново не се воведува, нешто што денеска постои. Денеска. Значи, една година забрана има денеска, во овој момент. Сега имаме таму на првостепена комисија и покрај тоа што има втор абортус треба да прави во рок од една година, може да побара пред првостепената комисија, пак од овие причини на семено и не може да ја одбијат, пошто тоа е, знаете што го прави законот либерален? Законот го прави либерален оваа одредба со која што се дозволува од лични, семени, материјални, стамбени причини да се побара абортус. Тоа го прави законот либерален. Тоа значи дека секој, значи да не секој, се потребен без- страх, па и исто сега тоа постои, исто тоа Ама јас сега. затоа сега викам, постои. зошто- Тоа значи секој може да, секоја жена која Дали- што Да сака, прашам министре. врз основа на овие работи Може може да да ве направи прашам абортус. нешто, министре. Може. Доаѓам и ве замислете си ситуација, живеам во село, така? Ми доцне циклусот, сваќам дека сум трудна, додека да се јавам на доктор, веќе е 8 недела, еве ги докторката да каже дали е таа една реална ситуација. Реална е, јас. Значи јас имам Сигурно уште реална. 2 недели за да го ја прекинам бременоста која Точно. што е несакана од Точно. XY причини. Точно. Имам слободно право. Точно. Се јавувам. Прво, треба да потпишам некој формулар кој што вие ќе го пропишете форма, не знаеме на што ќе личи, до сега тоа не беше. Значи вие се обраќате до здравствена наложена, значи одите таму. Сега треба формуларот нешто ќе се попишува. Не знаеме што ќе биде. Ќе го пополниме, ќе го поднесеме. Ќе добивам јас преглед, така?
Ке ми укаже докторот, прво треба докторот да ми каже не само за ризиците, него и за можните предности за продолжување на бременост. Ке ми укаже дека јас треба да одам на советување. Така, под предпоставка дека ќе ми закаже веднаш најдоцна наредниот ден. Значи тоа Не е секој. редовна Добро. процедура. Значи, Не е редовна процедура, сега е Како не е опционална. редовна, Иве? Еве ќе отидам јас на советување. Ова не е точно што кажувате. Го Сега е прочитав задолжително. членот, ако Сега, еве, сакате ќе таму го работи, прочитам не член знам на- како докторка да може, ви кажува да како не знам го вие работат да сега, знаете. Ајде, еве да го прочитаме член 12 уште Ма. еднаш, како сакате да се... Значи, како и со постојните советувалишта во Не е здравствените член и 12. други организации на Сдружениот труд, од кои може да побара совет заради спречување на насеканата бременост. Член 12 од постојниот закон. Тоа е Пречистено. друго. Од Тоа е сегашниот. сосема различно. Како Тоа може да не? има дополнително советување И ете од ќе организации побарате кои што се советување. специјализирани за такво советување. А јас ќе ви го прочитам членот. Не е точно. Ајде, кажете. Не е точно. Вака е сега. Ајде. Вика вака: пред прекинување на бременоста, лекарот ќе ја предупреди задолжително. Добро. Бремената жена и нејзиниот брачен другар. Добро. Сега е вака. На можните штетни последици од прекинување на Кој член бременоста по само го здравјето. читате, ве молам? Член 8 од постојниот Добро. закон. По здравјето и животот на жената и ќе ги запознае со можностите и методите за спречување на несакана бременост. Е, овде Во би овој сакав момент, нешто Како да и ова е брачниот актуелно. другар, кој е Во тој овој член момент, осум? Докторот, вие рековте дека е тоа специјално советување кој што е психолог, социолог. Да, Ние може да се кажам нешто? согласуваме дека секогаш докторот ќе ја информира, за Стоп. тоа е должен Супер, да информира, тоа не е супер. Ако се советување. согласуваме за малце Ајде. тука да запреме. Не да запреме, сега, сакав да корелација на новиот закон. Истото ќе го прочитам. Пред Ајде. прекинување на бременоста, докторот е должен да изврши советување на бремената жена за можните предности за продолжување на бременоста, како и за ризиците при спроведување, односно неспроведување на интервенцијата за прекинување на бременоста по здравјето и животот на жената, методите за вршење на прекинот на бременоста и да ги запознае со можностите и методите за спречување на бременоста. Што е различно од тоа што е сега? И еве би Тоа не е сакала да советување. кажам еве советување. Докторот и лекарот, се извинувам, тоа е различно. Овде кога стои пред прекинување на бременоста, лекарот ќе ја предупреди, а овде кога ќе настои пред прекинување, докторот ќе ја предупреди. Ако сметате дека треба наместо лекарот да стои докторот, јас согласувам и го прифатам. Еве дали знаете Потполно вие иста дека ситуација. Тоа што го сега не го прочитавте банализираме. дека Банализирам, советување читам значи на закон. клиниката има дури и кај трудници, кај кои што треба да се направи пренатална диагностика. Значи излегол висок ризик, да речеме за Даун синдром, значи трудница си ја носи бременоста во 16 до 20 недела, па и таа пациентка имаме медико-етичка комисија, кај која што социјалниот работник, психологот, гинекологот и укажуваат на ризиците од таа интервенција, значи сака на бременост да ја укажиш на ризикот дека од таа и таа интервенција може да настанат компликации. Значи не гледам нешто чудно во советување. Хаджелега, ајде вака Значи, уште едно еве, такво практично советување прашање, имаме бидејќи во сме такви случаи. на крајот на емисијата, колку време ќе помине во пракса од доаѓање на жена која сака да направи абортусна клиника до извршувањето на процедурата, доколку се тече според... Па еве 3 дена, значи времето на чекање е 3 дена. Како Значи, ќе го извести 3 дена ќе брачниот трае- другар кој е на пат во Германија? Како ќе го извести? На Ама денешно сега, време. ама тоа се практични дали е работи. предвидено, например, доколку не може да се е најде предвидено. брачниот другар? Не е Може предвидено. Тоа е само можност? Не е можност, Не е глоба Не е е од задолжително. 3000 евра. Не е Еве, еве ќе го прочитам, членот 34. Глоба во износ од 2000 до 3500 евра во динарска противвредност ќе се изрече за прекршок на здравствен работник ако не ја информира бремената жена и нејзиниот брачен другар пред прекинување на бременоста согласно член 6 став 3 од овој закон. Тоа е Доколку не тоа може што да се го најде брачниот збораме. другар? Нема, пак ќе биде казне докторот. Сметате ли дека докторот ќе си Министре, па така пишува во закон. Да, така пише. Имаме ултралиберален став, тоа е. Ја немам ултраконзервативен. наложил. Јас не имам свој став. А, имате ултралиберален став. Ќе го сакам да го нагласам следното. Ако сакавме овој закон само да го издрамниме со постоечките реформи кои што се случиле во здравствениот систем, тогаш можевме истиот тој закон кој што претходно се содржеше од 24 члена, сега се содржи од 41 член, практично само да ги изменивме правните терминологии кои што постојат во претходниот закон. Таму кај што се појавува ОЗТ или диспанзер, да се појави здравствена установа, да се појави соодветна терминологија и на тој начин истиот закон ќе беше како и сега. Вие се занимавате со советување. Не, ние се заветуваме, значи. Како можете да бидете ние против се- советувањето? Значи, ние се Како можете значи, да бидете против Да. тоа на жената да й се овозможи правото да биде информирана? Значи, самото Ве советување- молам, Возможно не е да се тргајте, задолжи, не, да се нормално Министре, дека се задолжува. само да се објасниме. Првенствено треба да ги видиме кои се актите на советување во однос на предабортус советување. Кај нас предабортус советување се однесува на методите на контрацепција за заштита од несакана бременост.
и се однесува што вклучува процедурата како таква. Не се однесува ниту за компликации, не се однесува ниту за можни предности. Чекайте, вие малку тоа се- го имате како Нема, информација. пошално е. Мислам, Јас ви сте го биле покажам таму, формуларот. што ви го советувалиште? Ја ви го покажам Дали формуларот. сте биле таму, па ги знаете Формуларот ви го овие покажувам. Сега вие Ама тоа е го негирате ова? согласноста. Тоа е согласност. Тоа е формуларот, еве, вика вака. Ама Ајде вие го во новиот прочитам. закон што викате ние- содржината и начинот на Вика советување вака. од став Ќе се 3 уреди. ќе го пропише министерот со Па да, посебен меѓутоа акт. не е Наполно Значи, сум сакате свесна да за го можните компликации од предвидената интервенција. Свесно и доброволно ги преземам сите ризици од можните компликации од интервенцијата и се откажувам од правото дополнително да преземам било какви правни действија и мерки пред правосудните органи против операторот и медицинскиот персонал кој учествува во моето лекување. По епидемиолошка и медицинска индикација се согласувам по потреба ми се направи HIV тест и истиот да ми биде кажан пред интервенцијата резултатот да биде чуван во тајност. Значи, ова е нешто што денеска се користи. А предходно, вика вака, во тек на интервенцијата килетажа со абразија на каналот на грлото на матката, шуприна на матката се зема материјал кој и се објаснува целата материја на Добро, ве молам сите, значи бидејќи времето И кажува тече, кои се само компликации. кратко на крај. Значи ми се чини дека останавме на почетните позиции како што и почна емисијата, значи министре, вие кратко само ве молам за крај, велите дека добиваме полиберален, помодерен закон кој ќе уреди оваа материја. Добиваме либерален закон, нешто полиберален од некои европски земји, или идентичен е, ако сакате во тој одно советување, не знам, со Германија, многу сличен со Холандија, малце полиберален од Данска, така, значи, не зборам јас за некои, не знам, земји каде што е ова забрането, како што е Ирска, Исланд, тие не ги зимам во предвид. Тоа не согласувам лично со тоа, како да ви кажам, тоа цело време го зборам. Меѓутоа и не се согласувам со ултралиберален концепт. И второ, предвидуваме советување, правото на жената да биде информирана. Тоа е многу високо право, да знае точно што ќе се случува, на што ќе биде подложна. Да ги знае предностите, слабостите. Тоа што е точно 10 минутно советување. Што ќе изгуби во 8 недела да дојде, тоа е 10 минути, за 3 дена се закажува, ќе биде 8 недела и 3 дена. Да, Значи, нема да биде ни во 9 недела влезен. А ако треба да иде на второстепена комисија, законот предвидува дека и постапката е итна и мора да заврши во рок од 3 дена. Ако не заврши во рок од 3 дена, има многу сериозна казна за докторот предвидена глоба. Значи еве нека биде тие 3 дена и уште 3 дена пред првостепена 6 дена. Ако дојде во 8 гестацијска недела, ќе си отиде уште во 8 гестацијска недела, нема да влезе ни во 9. А ако ги пропушти, може да се случи, боже мој, да дојде во 11 недела. Така, да разбере во 11 недела, доаѓа, пак ги има истите можности, ќе поднесе само барање, ова барање што денеска го поднесува, ќе го поднесе и ги наведува овие ултралиберални услови што ги имаме, семени и докторот вика, окей, непланирана бременност, се одобрува, завршена работа. Да, ве молам толку е, само дали не е либерално? Ве молам само за крај поента. Поинтата е дека советувањето тек ќе се уредува со подзаконски акт, значи начинот и содржината не знаеме дали ќе биде 10 дена и кој се ќе треба да присуствува на тоа советување. Сега откако веќе и брачниот другар е присутен, меѓутоа тоа не ни е целта. Целта ни е да повикаме на разумно со страна и на законодавецот и на владата. Сметаме дека треба да се повлече законот од скратена постапка, да се утврди еден широк консензус, за да можеме да ги продискутираме овие ставови. Мислам дека не се наоѓаме на толку различни ставови, ние сме за советување, сметаме дека треба и други сервиси да се понудат во некој нов закон кој што навистина има потреба да се смени и е време да биде сменет, меѓутоа мислам дека и владата се обврза во низа нивни интерни документи тоа да го направи начин во консултација со сите засегнати страни, со филјата, со невладините организации и со родителите. Невозможно е да се согласиме по ова прашање кога има ултра конзервативни струи или структури, има ултралиберални структури. Едни веќе викаат да се забрани абортус, други викаат ултралиберално кој сака да си купи пилула да се абортира дома. Добро. Сега, значи секогаш ќе постојат групи, не знам, вакви ултралиберални групи или ултраконзервативни групи кои што ќе викаат не сме абортус, никако абортус забрана или абортус дома купи си јапче, заврши си работата, никој да не дознае после последици не знам какви може да се настанат. Не, ние регулираме оваа материја, свесен сум дека ќе има отпор кај определени структури, не знам, ултралибералите ќе се спротивстават зашто е либерален концептот, ултраконзервативците ќе се спротивстават зашто е конзервативен концептот. Ние ќе имаме концепт кој што е сличен со многу европски земји, сличен во Германија, сличен со Холандија, сличен со Данска, не ист. Само кратко, зошто се носи законот по брза постапка? Тоа не го кажете. Па Зошто е затоа што законот е скоро идентичен во најголем процент со законот што го имаме сега. Нема никакви измени, нема потреба од
од Добро. тешки размери. Јас се извинувам, но времето навистина не истече, веќе ги пробивме сите термини. Ако Јас- сакавте нешто, јас може, сакам, да. мислам, Само јас кратко да ве го молам, повторам да. што веќе го кажа Неда, нека значи ние остануваме, веројатно и поголемиот број на невладини организации и веројатно дел од политичките партии во однос на повлекување целосно на законот воопшто од собраниска расправа, истиот претходно да помине се еден консултативен поширок процес, особено е важно да биде вклучена медицинската афела и професионалните здруженија да дадат свое мислење во однос на овој закон. И она што е многу битно кога се прави една ваков закон, затоа што се повикува на актуелни методи, ние треба да видиме врз основа на какви препораки ние правиме усогласување на нашиот систем, нашиот закон со тој цел да биде малце полиберален понатаму. Ако се дефинира како медицинска интервенција, тогаш оставете на медицинската афела, на клиничките протоколи кои што ќе го дефинираат начинот на изведување на абортусот, а не тоа да биде во форма на некои рестрикции кои што не се аргументирани и кои што не се во основа на медицина базирана на докази. Добро, ви благодарам за гостувањето. Навистина не истече времето. Почитувани гледачи, ова беше анализа на 24 вести посветена на новиот закон за абортус. Останете со нашата програма, следува информативниот блок.